На денешната пресконференција на ВМРО-ДПМ најавена и втората група кандидати за градоначалници за престојните избори на есен. Овде беа презентирани имињата на 8 кандидати за општините од истокот, односно Виктор Паунов за Карбинци, Далибор Ангелов за Чешиново-Облешево, Дејан Владев за Свети Николе, Димчо Атанасовски за Македонска Каменица, Елеонора Рашковска за Берово, Маријан Миленковски за Пробишти, Миле Петков за Виница и Александар Китански за Пехчево. ВМРО-ДПМНЕ на последната седница на Централниот комитет усвои нови кандидати за градоначалници за престојните локални избори. Главната карактеристика е што огромно мнозинство се млади, некомпрометирани и нови имиња, кои ќе внесат нова енергија, жар, ентузијазам за повеќе работи и многу успеси во развојот на општините. За кандидатот за градоначалник на општина Карбинци Виктор Паунов ова е прва кандидатура за градоначалник. За нашата телевизија тој истакна дека Карбинци заслужува подобра иднина. Одлука на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, сум избран за кандидат за градоначалник на општина Карбинци. ВМРО-ДПМНЕ во Карбинци ќе продолжи. Ја продолжи оваа низа на победи и овој пат уште посилно во првиот изборен круг. Изборот е јасен, нема калкулации. Изборот е помеѓу истрошени кадри или нова енергија со нова визија за подобра општина. Граѓаните на Карбинци заслужуваат подобро место за живење, заслужуваат една уредена урбана општина со лидер кој што има визија и план за иднината. Сегашниот актуелен градоначалник Јордан Насев пак истакна дека на престојните избори ВМРО-ДПМНЕ немаат реални шанси за победа. Не очекувам дека ќе добијат поддршка на престојните избори, очекуваме убедлива победа со огромен резултат, бидејќи жителите на општина Карбинци знаат да го препознаат вистинското лице. Инаку на првата пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ меѓу 26-те прво презентирани кандидати за градоначалници, од истокот беа Иван Јорданов за Штип и Лјупчо Папазов за општина Кочани.